Kočanska ta fabrika za recikliranje na hartija Paper Mill втурден не работи. Ова го констатирали инспекторите за животна средина кои беа на увид, откако пред две недели издадоа забрана во производството да се користи котелот на пелети и да се прифадли на метан. Правното лице при контролниот инспекцијски надзор не работеше. Котелот кој користи пелети како енерген се сопрен со функционирање на работење на 26.6. на полноќ, а по поднесеното известување од 23.6. до Државниот инспекторат за животна средина и Министерството, очекува одговор за негово натамошно постапување од Управата за животна средина како стручен орган согласно Законот за животна средина. Се вели во соопштението на Државниот инспекторат. Активистите се уште цврсти на ставот дека фабриката мора да ги почитува стандардите и да не го загадува воздухот. Поднесува и барање за проширување на кривичната пријава, за која веќе две години нема одговор од Кочанското обвинителство. Одговорување на прашањето не значи затварање на фабриката. Ние апелираме до менеджментот да најде начин и да ги почитува правилата на работење, за да може луѓето да работат и тие да функционираат, без да го загрозуваат здравето на граѓаните, како на оваа населба, така и на цело Кочани. Ако продолжи во овој правец на решавање на проблемот, ќе бидат задоволни и граѓаните, и вработените во фабриката, и на тој начин секоја фабрика треба да функционира. И тоа беше нашиот и првичен. Благодарите сега за оваа ситуација во моментот, и ќе ја следеме понатаму, за да знаеме дека менеджментот и сите кои се вработени треба да работат, али да работат во границата на дозволено, овој народ да не биде загадуван и да дише чист ваздух. Подписите уште ќе тераме, уште ќе продолжиме, се до на момент додека не видиме дека стварно резултатот ни е позитивен. Активистите ја продолжуваат битката против сите загадувачи на Кочани и плодното Кочанско поле. Апсолутно дека ќе продолжиме, доколку и оваа така наречена победа се претвори во нешто друго, да продолжи да работат по старо, нема да застанеме овде, повторно ќе се активираме, ќе се организираме. И ова е еден апел, за да не ни го трошат нашето време, затоа што и сите ние сме со обврски, ги оставаме нашите деловни обврски, нашите семејства, за да направиме подобро утре за целиот град. Од раководството на фабриката во писмено соопштини информираа дека работат согласно со дозволата, а не им е прифатливо барањето да користат метан, бидејќи ни владата не го почитувала меморандумот за соработка, со кој се вели дека годинава ќе има газ во Кочани. Активистите продолжуваат со барањето за ревизија на А интегрираната дозвола за Paper Mill.